Во изложбениот салон на Центарот за култура Бери Мугри во Кочани е отворена изложбата со назив «Дата база» на ликовниот уметник и педагог Марија Мицова Гацова од Кочани. Се работи за продолжување на уметничкиот концепт на авторката, што е почнат со предходниот проект «Колективна дата база», а за кој таа е добитничка на награда од Друштвото на ликовните уметници на Македонија. Новата ликовна поставка е дел од нејзиниот магистерски труд. Пред присутните на отворањето на изложбата беше истакнато дека се работи за интересен и необичен концепт во кој до израз доаѓа тродимензионалноста. Интересно тоа што овде се обработува таа меморија, кодот, генетскиот код, потоа се до тоа таа го манифестира низ најразлични од предходниот циклус каде што работеше на дводимензионално, односно на самата хартија. Овде се појавува една трета димензија, значи малце и скулптурално, што е напредок за, нели, за еден творец, за еден уметник. И се занимава за и станува збор за една форми налик на податоци кои што ги чува во себе и има потреба сидети да ги покаже. За својот нов визуелен концепт, представен на изложбата во Кочани, Мицова Гацова нагласи дека е дел од нејзиниот постдипломски труд на Факултетот за ликовни уметности на Катедрата по вајарство, а под менторство на професорот Станко Павлески. Предмет на мојот визуелен интерес се податоците, информациите, мемите, се што остава трага на нас, влијае на нашите одлуки во секашноста и антиципира во иднината. Истражувајќи како тие податоци влијаат на нас од социолошки, психолошки, филозофски аспект, преку релевантни научници и филозофи, дојдов до оваа поставка со чинета од три инсталации и видео. На изложбата «Дата база» на Марија Мицова Гацова, концептуалната содржина, освен класично на дзид со специфична инсталација, е представена и на под. Подготвена е и видеопрезентација која преку експериментално документаристички пристап го сублимира целиот проект. Уметничкиот концепт «Дата база» е избран како проект од национален интерес во културата за 2022 година, а се реализира под покровителство на Министерството за култура.